Повикот на украинската амбасада во Скопје со кој се бараат доброволци од Македонија што би заминале на фронт е незаконски и амбасадата треба да го повлече. Според македонскиот кривичен законик за учество во странска војска, воени или паравоени формации, следува затворска казна од 5 години. Законот предвидува казна и за тој што организира или повикува на такво учество преку било кој медиум и социјални мрежи. Тој што спротивно на закон, на собир, преку пишан текст со аудиовизуелни снимки, преку социјалните мрежи или со било кој друг облик на комуникација повикува со ширење или ставање на кој било друг начин на располагање на јавноста, порака или врбува или потикнува друг на извршување на делата од ставовите 1, 2 и 3 на овој член, ќе се казни со затвор од најмалку 4 години. Со оглед на тоа што во случајов станува збор за странска амбасада, владата и Министерството за надворешни работи треба да реагираат и да ја укажат да го повлече повикот. За сега владата и МНР молчат по ова прашање. Експертите предупредуваат дека овој повик може да се протолкува и како мешање во внатрешните работи на Македонија. Тоа е недозволиво на било кој да повикува, да рекрутират и да врши било какви други действија со цел одредени граѓани од Република Македонија да земат учество во воени, зборам легални воени формации или паравоени формации во кризни регион. Министерството за внатрешни работи, односно за надворешни работи, односно владата на Република Македонија треба по однос на овој повик да достават одредена нота со која што ќе во најблага форма ќе и укажат на украинската амбасада дека ова е директно мешање во внатрешните работи на Република Македонија. Гюрчевски додава дека оперативните служби на МВР, Агенцијата за национална безбедност и Агенцијата за контраразузнавање треба да им укажат на македонските граѓани дека не смеат да одговорат на повиците за регрутација на лица кои ќе учествуваат во кризните региони, бидејќи тоа е противзаконски. Законот беше донесен пред 8 години кога тогашната власт сакаше да спречи наши граѓани да учествуваат во крвавиот конфликт во Сирија. Во тоа време обвинителството гонеше 36 луѓе. На 11 им беше изречена казна затвор поради војување на Блискиот исток во име на друга војска, а 25 беа недостапни за органите на прогонот. Веднаш по руската инвазија врз Украина, председателот Володимир Зеленски упати јавен повик за доброволци кои ќе се борат во кризните подрачја. Првиот човек на украинската дипломатија Дмитро Кулеба информираше дека се пристигнати повеќе од 20.000 доброволци од повеќе земји ширум светот.